Велики број проблема систематски преглед. Голем број на проблеми може да се откријат на систематскиот преглед, но останува прашањето дали лекарот кој што тоа ќе го открие може тоа и да го реши. Важно е со тријаза да се насочува на институциите кои тоа ќе го решат. Ако се работи за глауком кај деца, не е како кај возрасните. Детската офталмологија и офталмологијата за возрасни се разликуваат. Мораме брзо да реагираме. И морамо реагувати не увек. Ако се работи за катаракта, конгенитални вродени катаракти има многу. Мораме да реагираме, не секогаш да се разбираме кога се работи за катаракта. Ставот во светот не е дека секоја детска катаракта треба да се оперира. Се оперира само она која ќе го поремети развојот на функцијата на видот, само силно заматената леќа каде светлината не навлегува. Тоа ќе биде слабовид око. И утре, ако се чека детето да тргне во училиште, да се оперира катарактата, тоа ќе се реши. Но не е суштината во хирушкото решавање. Утре тоа ќе биде слабовидо око, од кое нема да можеме да ги добиеме сите видни потенцијали кои можеме да ги добиеме кога ќе оперираме навреме. Зашто е тоа јако интересантна тема? Видите, о томе се говори и ради се на тоа. Диоптријски проблем кој денес е и тема од најмлади до најстари. Зошто е тоа неинтересна тема? Видете, за тоа се говори и на тоа се работи 15 години. Ние оваа проблематика ја воведовме пред 3 години. Почнавме да работиме на овој проблем благодарејќи му на професорот Рудолф Аутрата. Како и во останатите области на офталмологијата, гледавме тоа да биде хирург кој позади себе има извонредни резултати. Значи, тоа да биде последна инстанца. Тоа е еден од најчитаните автори во светот, кој на тој проблем посвети многу студии, затоа и е награден, и непосредно потоа го вклучивме во работата на светиот вид. Оваа проблематика не постоеше кај нас на територијата на бивша Југославија. Таа се уште постои само во високо развиените центри. Значи се работи како една вонстандардна процедура, не се работи секаде. Не ја работи секој детски офталмолог, не ја прави секој кој прави страбологија. Не значи дека познава оваа проблематика за тоа што таа бара знаење на ласерската корекција. Можностите на ласерската корекција денес во светот постојат само во 7 или 8 центри. Од Хјустон, Вашингтон, Калгари во Канада, од Европа, тука се Милано, Шпанија и Свети Вид во Белград. Тоа всушност е рефрактивна процедура на корекција. Говориме за специфична проблематика. Ненавремено реагирање доведува до послабовидна популација. Сакам да кажам дека тоа што не се работи кај нас, не значи дека треба да им се преќути проблемот на родителите. Затоа што не е стандардна процедура, но постојат центри каде што тоа се прави. Може би ќе имате 10% на деца кои ќе имаат оваа проблематика и тие нема да можат тоа да го решат со стандардната офталмологија. Очилата и леќите се добри варианти, но не можат секогаш да го решат проблемот. Тоа сакав да ве прашам. Дали може би треба да се чека кога ќе приметиме дека е детето слабовидно? Дали треба да се чека во смисол да не се превземе операција или треба да се носат очила или веднаш треба да се реши тој проблем за секогаш. Очилата и леќата се одлични варианти, но само ако детето ги прифати и ако помагаат. Тоа се некои стандардни диоптри. Меѓутоа, ласерските корекции на диоптријата се применуваат во ситуации кога очилата и леќите не можат да помогнат. А доколку не превземете нешто, детето ќе биде слабовидо. Затоа не смееме да чекаме до 18-та година. Затоа што развојот на видот е најголем од 3-та година до поаѓањето во училиште. Кога децата се гледаат офталмолошки, кога ќе појдат во училиште. Заклучок, ние досега бевме лекари и констатиравме слабовидост, но ние ништо не правевме тоа да се спречи. На оваа територија има огромен број на слабовиди деца. Зошто? Затоа што прегледите не се правеле порано. Иако, ајде да предпоставиме дека во 3-та година почнува да се манифестира тој проблем. Имате дете кое се појавува во офталмолошката амбуланта во здравствениот дом. И офталмологот констатира дека на едното око има минус 7, а на другото нема. И што се вели?
Треба да се носат очила. Имате мало дете кое треба да се адаптира на очила. Второ, невозможно е да ставите минус 7 и минус 1. Тоа е огромна разлика во диоптријата. Што се случува? Офталмологот вели, еве ви рецепт, оптичарот ќе ви даде очила минус 4 и минус 1. Дали ќе ставите минус 4 или нема да ставите ништо, исто вие. Или, затворете го по доброто око, нека гледа со слабовидото око, може да гледа со слабовидото. Но под услов истото да е целосно коригирано. Како ќе го натерате детето кое гледа матно да држи фластер на едното око, а со другото да не гледа? Морате да му дадете корекција и потоа да го натерате да го вежба тоа око, да се намали степенот на слабовидост, за да не се вкорени таа слабовидост. Шта радити со дететом кој не може ни контактно со. Во оваа ситуација ние тоа го нарекуваме анизометропија, односно голема разлика во диоптријата помеѓу двете очи. Контактната леќа може да помогне, но како да му дадете контактни леќи на дете од 3 години? Во ред, ако може се согласувам. Што да се прави со детето кое не може да носи ни контактни леќи? Ги спушта рамената. Океј, па ќе почекаме до 8-та година и тогаш ќе му дадеме контактни леќи. Тогаш веќе нема поента на тоа што сме го направиле. Окото е слабовидо, се завршил периодот на развојот на окото, ние сме ги затвориле очите пред проблемот, кој тоа семејство ќе си го има целиот живот. Ласерските корекции на диоптријата кај децата се вршат задолжително во ситуации на голема разлика во диоптријата, големи некоригирани диоптрии. Говорам само за ситуации каде што и покрај неголемата желба не можеме да го решиме проблемот со очила и леќи. Се работат во ситуација на така наречен акомодативен страбизам. Добра корекција исправлја. Тоа значи страбизам, скршнување на окото како последица на некоригирана диоптрија, обично во плус, затоа што далековидоста бара многу силни акт акомодации, затоа што со тој акт имате и скршнување на окото. Рефлексно, тоа го знаат сите лекари. Во тој случај добрата корекција ги исправа очите. Што ако на детето не можете да му дадете очила? Морате да работите со ласер. Спрема тоа, тоа е третата индикација. Четврта индикација. Имате деца со специјални потреби. Што ќе правите со тие деца ако се работи за Даунов синдром, аутизам или било која пречка во психомоторниот развој каде родителите му се 24 часа дневно посветени на детето работејќи со него, извлекувајќи некои витални функции, а имате дополнителен проблем со окото? Детето автоматски останува во тоа психофизичко напредување ако не гледа добро. Тука има еден огромен извор на информации, а вие од таа страна сте му ги скратиле. Не сте му дале леќи, не сте му дале очила, ласерска корекција. Спрема тоа, Свети Вид не ја измислил примената на ласерот. Тоа е нешто што постои веќе 15 години. Се применува во ситуации кои до тој момент биле нерешливи. И на тој начин ние ги ослободуваме видните потенцијали на тоа дете. Децата нормално седат в училишните клупи, се социализираат, се дружат со другите деца, стекнуваат некои знаења, спортуваат, бираат сами со своја волја некои занимања и определувања.